До петок сите пензионери од Штип ќе ги добијат последните количини огревни дрва, по неколкуте поплаки за недостиг на испорака пред студениот Митровден. Претседателот на Здружение на пензионери Штип Ристе Нетков потврди дека во тек е финалната фаза на дистрибуцијата со преостанати само неколку кубици за оние кои не биле на адреса или имаат променети мобилни телефони. Според него, оваа акција ќе заврши до крајот на неделата, а пензионерите ќе имаат обезбедено дрва за целата зима. Значи, согласно со понудената програма за оваа година со огревни дрва, веќе последните количини се доставени до нашите пензионери, остануваат уште само неколку завршни кубика за оние пензионери кои што не се најдени на адресите или ги имаат променето своите мобилни телефони. Па ние во најдобар случај се надеваме дека, еве, бидејќи утре не е работен ден, во петок и тие ќе ги добијат потребните количини на огревни дрва. Поради пролонгирање на рокот, Здружение пензионери Штип одлучи да го продолжи и рокот на плаќање на огревните дрва за еден месец. Претседателот Ристе Нетков со став за поддршка на пензионерите. Поради настанатата состојба оваа година што малку се пролонгира рокот, значи ние донесовме една одлука да продолжиме плаќањето да биде за еден месец покасно, односно да заврши најкасно до 1 декември. Па секој во однос на тоа која количина на огревни дрва има порачано, оваа година беше на осум, сега продолживме на девет рати. Како што нагласи Ристе Нетков, со продолжен рок на плаќање до 1 декември се осигурува дека сите пензионери ќе имаат време да ги примаат своите огревни дрва пред студената зима. Оваа одлука има за цел да обезбеди стабилност и сигурност за најранливите категории на граѓани.